Заклучно со ноември и декември 2023 година во Македонија би имало вкупно 510.000 граѓани кои се наоѓаат во умерена сиромаштија. Во овој пола милион граѓани спаѓаат сите што имаат за трошење или да преживеат помалку од 200 денари на ден. Тоа е повеќе од четвртина од населението во државата кои ќе можат само да преживуваат. Македонската платформа против сиромаштијата во рамки на одбележувањето на меѓународниот ден за искоренување на сиромаштијата 17 октомври ги презентираше на одитот студијата влијанието на инфлацијата врз сиромаштијата во Македонија. Во анализата направена е проценка за два вида сиромаштија, екстремна и умерена. Во екстремна сиромаштија спаѓаат оние кои живеат со помалку од 60 денари на ден, а во умерена сиромаштија се луѓе што живеат со помалку од 200 денари на ден. Резултатите од анализата покажуваат дека екстремната сиромаштија, како последица на оваа криза, ќе порасне помеѓу 12 и 28 милијади лица, што изнесува помеѓу 20 и 50% зголемување во однос на претходната состојба, затоа што пред кризата државата имала околу 56 милијади луѓе што живеат во екстремна сиромаштија. Во умерената сиромаштија бројките се уште поголеми, односно таа ќе порасне за помеѓу 80 и 160 милијади лица. Пред кризата таа бројка била околу 360 милијади луѓе, сега според на новите податоци може да достигне и над 500 милијади луѓе. Препораките се државата да ги замрзне цените на подолг временски период, да се спречи нивниот раст, да се стави под контрола инфлацијата и паралелно со тоа да се зголемат сите примања од плати до пензии. И пак нема да се намали тој број, бидејќи сиромаштијата секако драстично ќе порасне, но можеби колку толку ќе се ублажи. Иако платите и пензиите статистички растат, многу повеќе расте и сиромаштијата, бидејќи се повеќе граѓани ја губат куповната моќ.